во далечната 2004 година, Телекабел прв во Македонија и регионот влегува во дигиталната ера на телевизијата. Неколку години подоцна му се придружуваат и други оператори. Дигиталната телевизија на Телекабел веќе можеше да се гледа директно на новите ТВ приемници, додека за останатите оператори беше потребен специјален декодер. Јануари 2013 година. Телекабел прави акција за своите корисници да влезат во новата дигитална ера. Дигитален ресивер од 2990 денари, во јануари само за 1300 денари. Со вклучување на било која услуга од Телекабел, следува ресивер за само 500 денари. Корисниците на Телекабел со купување на еден ресивер добиваат подарок уште еден. Телекабел.net.мк